Дошо ми текна мене. Ше ова лично што ми го покажа ти. Добро. И викаш пова патот е вамо, пова е таму, така? Па грубо да. Па да го бутнеме таму, бојш. Натрупа. На нивна територија. Мислам на работна нивна, ама на цело ке нивна да се. Види, максимално е направено бидејќи оди по срт некој. После ќе има многу дополнителни работи од тој аспект, зашто е баш на сртот на тоа како што е самата топографија. Оти после е малку као стрмнина. И ние го гледавме максимално да се направи за мојш пато да се направи. Добро. Добро, тоа не го знам. А мисля дека е рамно, сикам што, па на пола. Не. Прво беше ако се кјава... Сија да се на наше место на пола ли кјава се? Малку погоре, па го спушти ни најдолу што може да оти поснеме пат голем. Добро, окей, ако е така, окей. Ке проверам уште наш дали може малку да оди по-ниско, ма максимално тоа... Таму, знаеш што може да се напи? Може, за да не се гледаат од тоа, да се дигне малку се подпорензи, да се напуни со земја и ќе гледаат од зид. Тоа ми текна. Така, да. Ке проверам уште наш. Едно 6-7 метри дигаш подпорензи и они од тоа гледаат од зидот. Така. Ако израмнаш горе ти, така? Да. Ствари така, ќе дојде малку патот, ќе има тука малку насип. Како иде, ќе мора да има насип. Да.